Значи, денеска присуствувавме на една од епизодите од филмот, неуспешниот филм, наречен „Обиди се да ја замолчиш опозицијата и обиди се да ги замолчиш слободоумните луѓе во Македонија“. Без оглед на ваквиот тип на настани, судења, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и понатаму ќе продолжи со објавување на вистината кон македонските граѓани. За изградба на објектот на Македонскиот народен театар. Беа ли изложени докази од страна на одбраната на Јас не би ја анализирал тужбата како таква, бидејќи ако анализирате тужбата како таква, истата и не би требало да постои, барем според мое мислење. Ќе почекаме судот да го каже своето мислење. Во секој случај, без оглед на тоа што власта и понатаму продолжува да конструира и манипулира со јавноста, ние ќе останеме истрајни во нашите заложби за демократизација на Македонија. Петре, прашање, значи, Комисијата за спречување корупција потврди, излезе соопштение, ама нејасно соопштение, дека она што е во анкетниот лист, она само тоа го третира. Меѓутоа, ВМРО-ДПМНЕ вас ве објаснуваше во медиуми дека земате кирија од имот на вашата сопруга кој не е внесен во анкетниот лист. Сега, како тие две релации да ги поврземе, стварно не е јасно. Значи, мислам дека веќе кажав, нема крај на конструкциите и манипулациите на ВМРО-ДПМНЕ. Јавно ги повикувам по трет пат. И Никола Груевски, и Зоран Ставревски, Миле Јанакиевски, сите заедно или поединечно, или било кој друг министер од владата на Република Македонија, да најде храброст и да одбере време, место, медиум, водител, да ги соочиме фактите и вистините. Таму ќе разговараме за тоа што е неспорно, а тоа е мојата имотна состојба, меѓутоа ќе разговараме и за она што е многу спорно, а тоа се криминалите на оваа власт. Каков претседок очекувате од судското, на судско рочиште, со оглед дека не сте прв пат во судовите со некој од функционерите? Бидејќи сум адвокат, студентски наивно сѐ уште сакам да верувам дека кога се луѓето од власта во прашање, во оваа држава ќе почне да владее законот. И тоа е моето реално интимно очекување. Како ќе заврши навистина е небитно, бидејќи ќе парафразирам еден, или ќе цитирам ваш починат колега: „Слободата нема цена.“